Еве на назад во студиото, ние веќе се договоривме што ќе пееме, односно што ќе пее Тоша. Ама ајде, пееме, јас во множина, готово веќе почнавме сите да пееме. Милена, не може ти да не пееш. Не, јас ќе отварам уста само денеска, ќе пробам да не пеам, ама ако пее Златко, ако пее Сашо, ќе пеам и јас. Што велите? Добро, само да не ви растуриме емисијата. Не, никако не можете да растурите емисијата, затоа што сте прекрасни во секој поглед, така што и примарна професија не ви е пеењето, така што и да не пеете скроз точно не е никаков греф. Најубаво си пеам во кола сам. Да? Да. Што си пеете вака најчесто? Зависи од рок, од некои ексју работи. Значи како зависи од денот? Зависи како радиото ќе ми се погоди или каков ми е, не знам, денот. Супер. А веќе на Тоше му кажавте една од вашите омилени песни, Да, значи таа ќе биде, да. Сашо, не знам дали одбра на крај или остави на Тоше Не, да оставив на одбере. негов избор. Јас обично во радио си бирам песни кои што пуштам. Што си одбираш ти најчесто, кажи ми? Па, зависи до расположение од денот. Значи исто, Да, зависи од зависи расположение. дали сум на утринска, вечерна, пополневна, зависи. Наутро гледам да не бидат потивки теми за да може да се расоним и некако не можеме Значи, да правиме нешто- муавет, нешто побрзо, да. Неки рок-н-рол. Да, го рок-н-рол. Не, ја малце контра тоа, ќе малце поопуштена варијанта. Ти па добро Да за го блажиме утринска тоа, песна, да. Ќе почнеш ти полека, не знаеме со каква песна ќе завршиш, ќе може? Па, може да продолжиме со музика, така да требаше пред време да се договориме клавири, да донесем некој тука и... Следен пат ќе Мислам да работи од дојдеш, контрола. да, или дојдеш со гитара или со Обавезно, клавир, ќе да, се може, договориме може. специјално еден таков дел да имаме од емисијата. Сега чисто нели колку да те запознае нашата публика, следен пат веќе со инструменти, со појачало, со се тамо што треба, да, свирка кабли направиме тука, да. Вака за добродошло гратис за се. Да. Ајде, може да По почнеш. тебе, кај што газиш твојот поглед бакнува, моето срце стапки ти одбројува. Гори надежден да пројде, твојот чекор кон мене да појде. По тебе, кај што газиш твојот поглед бакнува, моето срце стапки ти одбројува. Гори надежден да пројде, твојот чекор кон мене да појде. По тебе, чија си, на кого радост ти му носиш, звезда си, во некој облак како план, чија си, и кој ти гали долги коси, свет си мој, а ниту име не ти знам. Леле, Милена, може заедно да настапиме некогаш. Вај чекав да ме Јас прашаш. реков, Браво, може заедно да настапиме заедно, значи прв пат вака од водител, новинарка, како и да е. А и музикална си искрено вака, еве пред цела македонска јавност мора да кажам. Си доста музикална и ме пееше во интонација. Во машка Ова не беше интонација. ништо, Тоша, ти благодарам да видиш колку убаво пеам вака, кога не сум пред камера, се Сега шегувам. уште две песни остана, мојата... Ште две песни, ајде. Да, уште две Ајде. песни, пак кога сме веќе распали, може Рековме да... македонско девојче и рефренот твојата најнова песна. Нема, не ке се роди поубаво девојче од Македонче. Нема, не ке се роди поубаво девојче од Македонче. Има ли? Нема, да. Браво, И Цеце! се уште моја остана, ајде за Цеце, ќе ја посветим. Ајде, може за Цеце. Далеку од очи душа нема мир, не знам дал сум мртов или полужив, може би на други ке им успе, јас те сакам тебе овде до мене. Зато за мене бил. Браво! Фала А ти. браво и за Анита Даева, нашата колешка, која го напиша текстот на оваа песна. Одлично, Анита, за посебно за текстови е кралица. Прекрасна, браво. Фала ти тебе за пратња. И за морална поддршка, вака и малку со аплауси и другите давање гости, такт. да, за поддршката. Супер. Сашо, да споменем уште еднаш за самотна книга, затоа што таму можат да те најдат читателите, ќе има подпишување на луѓе сенки. Ајде Да, уште еднаш тие да што ги не беа потсетиме. на промоцијата,
кој не успеа да дојде, јас во сабота од 18 часот ќе бидам на штандот на Арсламина, на издавачот на Луѓе Сенки, не само на Луѓе Сенки, туку и на сите 3 изданија, за оние кои што може би пропуштиле некогаш да ги имаат кај себе да ги прочитаат. Од 18 часот ќе бидеме на официјално потпишување. Тоа ќе биде некоја саемска промоција на книгата. Ќе има многу промоции оваа година, колку што видов во распоредот и во календарот на саемот на книгата, практично да нема ден да нема автори. И тоа е добро, ме радува, затоа што освен што ќе прошветате да видите што се случува, можете да присуствувате и на некој настан, ќе има гледам и некои работилници за креативно пишување и така натаму. Овде јас конкретно сум на потпишување, на промоција на Луѓе Сенки, заедно со мене ќе биде и колегата Срđan Ивановиќ, кој што има исто така едно убаво дело, станува збор за биографијата на еден од најдобрите македонски фудбалери из историјата Васил Рингов, која промовираше неколку дена по мојата промоција на Луѓе Сенки, така што ќе бидеме заедно, ќе имаме просто да се дружиме, сите оние кои што ќе бидат на поминување, можеби некој ќе дојде и намерно на настанот, добре дојдени се, тука сме, ќе се запознаеме, ќе направиме малку муабет, што ги интересира, можеме да им одговориме по некое прашање и нормално да им се подпишеме. Со посвета велат дека поубаво се читаат книгите. Браво, одлично, значи во сабота. Сабота 18 часот на саемот е во Борис Трајковски. Така. Професоре, на вас каде можеме да ве видиме следно или од каде ќе гледаме фотографии со развиорено македонско знаме? Прво ќе одам во 18 часот во сабота да се земам книги од Сашо. Добре дојдени сте. И овие книги ќе го видат светлото на Хималај. Ги прочетам. Да, ќе си ги земам со мене во тие ноки и денови каде што чекаме да се отвори времето да трнеме кон врвот, ќе си се опуштам со убави интересни трилер романи. Следното моје искачување од високогорски аспект ќе биде повторно на Хималаите во септември. Ќе искачуваме на планина Сика Манаслу, исто над 8000 метри. А како припрема ќе гледам летово бар некој продолжен викенд, така 4-5 дена да врзам за на Алпи. Чисто за аклиматизација и така малку да го разгибаме телото на позахтевен начин. А водно што е? Водно е како класично, најнормално водно е пешачење. секојдневен тренинг. Да, а за нас малку потешко, но добро во однос на што се имате видено искачано 8000 метри, реално, нели, овие пониски врбови планини Водно ни е златно водно. Да, преубаво е, и треба да се стварно. користиме на вистина што почесто, заради тоа што е прекрасно планинче, со убава природа, чист воздух, блиско до дома, нешто преубаво. А кои други планини вака во Македонија ви се при срце, да кажем? Сите ми се при срце, но најчесто одам на Шарпланија, заради тоа што ни е најблиску. Едноставно, за 40 минути до сат време вие сте на стартна точка. Секако кораб, кој што е многу раскошен и див и заради тоа многу плени. Понатаму се прекрасни Стогово, Пелистер, Солунска глава, Јабланица. Значи, Јабланица е прекрасна планина со езера, Галичица, немам збор. Македонија, ако не сте знаеле, ќе кажам, е 7-ма држава во свет по процент на планини во нашиот релјеф. Значи, Непал е на 10-то место, Швајцарија е на 8-мо место. Швајцарија Да, после од нас. балканските држави само Црна Гора е на 6-то место, едно место пред нас. Сега гледате ние каков планински потенцијал имаме да направиме и туризам, но и секако и да промовираме државата. Како да не знаме да го искористиме. И ние, да, како граѓани, тоа сакав да кажам, не го користиме тоа секојдневно да го уживаме. Правиме муавет колку е прекрасна нашата држава, од шумски фонд, езера, водопади, но луѓето не се информирани, не знаат. За жал не знаат. Дефинитивно. Така. Сега додиме прво со фотографиите. Ајде. Ќе Како сме надување на крај Ќе овие почнеме прашања, таму тие не од ги ваша знаат страна. Од наша страна? Дајте. Ајде, тогаш од точно да почнеме да видиме каде се си настапувал, претпоставам тоа се главните фотографии. И уште три, а што ги одбрав, не ти ги И уште покажав три за време на ги реклама, ама не се знаме. ништо страшни, не се секирај. Не, чиме јавно се Да. Ајде да видиме. не се плашиме. Еве, ја првата што е одбрав. Прв настап е. Академски граѓани. Да. Нешто приватно. Да. Која година беше ова? 2021 година. Добро. И ова. Ова Хубаво. Мостар, да. Каде е ова? Мостар е Мостар? тоа пред 2 години мислам дека беше. Ова е Виена. Значи доста патуваш. Имаш настапи или приватни Приватно, искрено, аранжмани? да, приватно.
Ова е кичево на Божиген базар на площадот. Ова е снимање некоја музичка емисија со бендот. Кратко и јасно. Ова е Рагуза Нема време Скопје. да го потпрашаш. Пред некој Вас потот кај што се снимаше Ова или не е на е истото проект место? со Патриотско државо, снимавме некои песни, баш во Рагуза, во тоа. Сам Ново Лисиче спаѓа тој дел, не знам. Не е Ново Лисиче, Лисиче. Да. Са не Скопје баш Општина Аеродром, не го знам Лисиче, добро. да. Рагуза, да. Да. Во тој дел, не таше кај центар. Тоа е во Штип пред, не знам, околу на 15 март настап имав. Амо? Кои песни најмногу ги бараат македонски? Публиката Па што вели? реално бараат доста македонска музика, посебно забавена Тоше, Лозано, тие се мислам, нормално ги интерпретирам на секоја моја свирка и давам акцент. Во последно време, ова е далеко од очи дел инсерти од спотот. Во последно време доста и патриотска музика се слушаат во Македонија и уживаат луѓе дали е во ресторан, дали во кафе, сегде поминува тоа. Така некако такво расположение дојде. Некои тие 5-6 песни што беа популарни и доста преработки има. Да, како да живна повторно, Па живна, да, мислам дека иде златно време на македонската музика општо. И луѓето веќе сакаат да слушаат македонска музика, сакаат на македонски артисти, гледаме и концерти. Да. Владко Миладиновски од Кичево ги руши сите табуа, го наполни цела сала со многу публика. Така е, да. И прв фолк концерт од такви размери, сериозни бројки, што значи иде некое добро време. Гледам и за ова година се најавени доста концерти на македонски артисти. Па здравје Боже. Нормално јас се гледам во тоа Дај светло, Боже. Се разбира. чекор по чекор. Иако сум на почеток, цели ден се на тамо насочени. Супер, браво. Ова е исто Дом на млади Штип. Таа е последната фотографија. Се што ти пратив, ништо нема стаја, значи ти си истражувала доста многу, фала ти. Ти Не, благодарам. сите што ги прати се тие плюс овие 3. Па комбинација да не беше некоја, не знам точно што ти пратив, да знам, ама точно. битно имаше некои други слики. Имам тука јас црно на бело се. Готово, ама битно ми е што си истражила. Да, па Дополнително. А тоа е за нормално. тоа е за почит. Нормално, сите гости кои што се кај нас во студио се истражува за нив, се чита, така да. Реално, барем јас како млад изведувач, Мора да биде така. мислам дека сите треба да земат пример од тебе, јавно можам да те пофалам за тоа, да Благодарам ти. повеќе истражуваат Многу некои комплименти работи. Денеска комплименти, значи ја не знам дали сум Кафе го црвена. направи и после рекламите друг човек. Не знам што има во кафето, ама така се отвори работа, не били Кафето многу добро. силно е. Тоа викам после рекламите го купи со кафето. До кафето изгледа. Да, дефинитивно. Дека Сашо да е може- битно, имаш доста квалитет, ти кажав и за музика, така да ништо не е случај. Ќе останеме после емисија, може би некој дојде Може, ќе може, договориме, слободно. не е никаков проблем. Да, зашто да не се знае понатаму во животот. Да. План Б мора да се има. Него Да. Сашо да ги видиме вашите Твоите фотографии слики. од план А и план Б, верувам комбинација. Ајде, да видиме нешто. Ова е фотографија од промоцијата на Бахус, на вториот роман од трилогијата. Наистина една од оние, би рекол, по-интересни со оглед на тоа што првата ни помина во пандемија, можеби ќе има некоја фотографија таму, ова беше втората навистина добра, на практично нисто место беше и следната. Ова ми е семејството, сопругата Елена и синот на промоцијата на Бахус. Најголемата поддршка. Најголемата, убедливо најголемата поддршка и дел од виновниците во наводници што воопшто се зафатив со Навистина, овој браво. проект. Да. Ова е најновата промоција на Луѓе Сенки пред неколку дена. Наистина си поминавме убаво, е многу убав муабет со уредничката на изданието. Ова е таа прва промоција на афера во музеот на пари, ја правевме тогаш во пандемија. Практично сајмот беше надвор, пред салата Борис Трајковски имаше Со дистанца. повеќе изданија со дистанца, со сите мерки. Ова е дел од моја професионална веќе кариера. Не знам конкретно за некој стадион низ Европа станува збор каде сме биле, не можам да се сетам во овој момент. Ова е повторно дел нешто од промоцијата на афера во музеот на пари. Ова е едно од тие потпишување на книги на саем, нешто слично како она што ќе биде во сабота, овој пат за третата книга Луѓе Сенки.
дел од тие фотосесии кои ги правиме. Па мора. Да. За да се објави, за да се напише, да, се да, треба да се професионална слика. Уште една со семејството. Поминале години, 5. Ова е интересна фотографија. Леле, не Ова е наврати, интересна фотографија. и колегата Канал 5, Бубе Домазитов се со сети Бубе. на овој Ова е проект кој што недостасува. Да, сезона кога работевме Лига на шампиони. Ноќ со шампионите. Ноќ со шампионите, така се викаше, со тоа што јас бев и во улога на коментатор тука на надпреварите, на еден од тогашните два канали, Канал 5. Канал 5 Ова плюс беше имаше пред исто така. 2009-та. Па не Или можам да така се сетам нешто сега тука, да, се која сеќавам година јас. беше поприлично далеко од сега. Да, завршува факултет, нешто така беше, ама добро памтам од прилика тие години. Еве сме со Милена, овде и со дел Еве од сум екипата јас, на од 20 препознав на Овде фотографијата. сме на некој наше отворено студио од Спортското Да. радио кое што го имаме реализирано. Чинам дека ова беше ракомет. Ракомет, Мислам затоа што дека јас беше некој многу ракомет. следам ракомет и следев и немаше надпревар што го имав пропуштено без разлика дали репрезентација или клубски. Металург, Вардар, значи тоа Така немаше беше, шанси да се пропушти во први редови. Некој од тие наши отворена студио, ова е една пресконференција на нашиот традиционален турнир на медиумите во фудбал. Од година во година исто поминале доста години со дел од колегите од Спортското радио. Да. Ова е европско првенство во фудбал, ако не се лажам, во Романија, со Никола Георгиев, со капитенот на нашата одбојкарска репрезентација, меѓу неколку милион луѓе години. кои што се појавија во Букурешт тогаш, со кои што можевме да се сретнеме. Ова е за мене многу драга слика. Ова е Суперкупот во Скопје. Реал Мадрид Манчестер Юнајтед. Имав честа да работам долу како официјален спикер на надпреварот со двајцата представници на тимовите, Начо чинам од Шпанија, од екипата на Реал Мадрид и Ендрю кој работеше за Манчестер Юнајтед. Една сосема поинакво искуство од било што досега што сум работел, беше тој Суперкуп 2017 во Скопје и навистина ми е многу драго. Да, тука има и Интересни ликови има и позади вас. ликови, да, зад фотографиите бидејќи имаше страшно голем број на луѓе кои што го работеа тој надпревар. Беше навистина посебно искуство и ево уште дел од луѓе сенки од официјалната промоција. Предпоставам дека тоа е се или има уште нешто. Да, тоа се Мислам дел од дека фотографиите од последна. последната промоција на луѓе сенки. Супер. Одлични фотографии, да. Професор, остана уште вашите? Да видиме вие што Ајде, сте видиме, избоиле, ја каде не се ви сте пратив биле. ништо. Јас пак. Аха! Ама мислам дека е- Истражувачко новинарство. Одбрав така, прилично добри фотографии. Ова слика е стара 3 дена и е од моето последно искачување со оваа прекрасна екипа на нашата Шарпланина. Ја качувавме конкретно од Брезовица, од косовска страна, Пирибек и Црна Чука, ова е конкретно Црна Чука врвот, позади нас се гледа Езерски врв. Прекрасно време, најубави сцени, убаво друштво, убава енергија. Снег, сонце и кратки ракави. Да. Ова сум јас на Маркови кули трейл. Значи, тоа беше пред некој месец, се тркавме 23 километри трка беше Како планинска. се тркавте вака на Па да, на ова е планината, планина браво. со сајл. За да не паднете, едноставно исто убава трка, раскошна, каде што уживаме во тој рустикален релјеф на Трескавец, Маркови кули и во подножјето го Секоја чест. гледаме езерото близу Прилеп и Прилеп. Ова сум на маратон и ова е, мислам, Котор. Да, ова е Которскиот маратон. од Инстаграм ја најдов Од Инстаграм. Да, супер. Си истрчав тука, многу бев среќен, времето беше прекрасно. Уживав, се трчаше ностоп покрај морето, така да. Ова сум на презентација на Денот на планината во декември беше минатата година и секоја година во организација на Федерација планински спортови на Македонија имаме по некоја презентација од областа на високогорство, алпинизам и така натака, каде што се промовираат високогорските успеси. Ова е Грос Глокнер,
Ово е символ на алпинизмот во Австрија. Го качив по втор пат лани, август месец, но по алпинистичката стаза се вика Штруделград, навистина многу захтевна дестинација. Цела екипа ја качивме, многу среќни, убаво си се вративме и после оваа тура, иако многу спортува, буквално сите мускули на телото ме боля, заради тоа што користите тука и раце, и нози, и грб, и стомак, се. Ова сум лани на еден конгрес во Белек, во Турција. Тоа беше меѓународен конгрес на Турското здружение на судска медицина со меѓународно учество, 25-ти поред, каде што бев поканет предавач и така ми даде една плакета благодарница за моето учество на овој конгрес. Овде сум во Индонезија, ова е Папуа и тука го искачив мојот 6-ти врв од Seven Summits, мојот проект, се вика Карстенс пирамид, навистина едно прекрасно доживување каде што треба да ја преживеете џунглата, инсектите, животните, канибалите и да си скачите на 880 метри карпа за да стигнете до овој врв од каде што се простираше преубав поглед. Овде сум на Чупино брдо во близина на Виница, ова е над село Блатец, каде што исто така учествував на една трейл трка, станува збор за вертикал трка, брзо искачување на стрмна насока. Овде сме со мојот клуб H2O на една високогорска акција, мислам дека беше Беласица, во зимски услови, кои што се за мене пак позахтевни, но и поубави доживувања за разлика од летните тури, кои што исто така ги обожавам, но зимските си имат посебен предизвик. Ова беше многу, кога ја видов векам права разгледница, многу убава фотографија. Значи ова е Црна Гора, стане збор за проклетие. Хрчко езеро се вика, преубава сцена, многу езерото, дури и се бањавме во езерото, пливавме, беше топла водата. Со таа требаше да ве најавиме. Колку е убава фотографија. Многу убава. Да, ова е Непал, значи стане збор за Катманду, каде што пред да одиме или кога ќе се вратиме во некоја експедиција, ги посетуваме тие нивни будистички храмови, музеи и така натака, и ја запознаваме нивната култура и уживаме во тој спиритуален дух на живење. Овде сум со моите пријатели Миленка и Рики на Ленин. Станува збор за базниот камп на 3300 метри, каде што го започнувам искачувањето на Ленин во Киргистан. Значи, тоа е планина од 7134 метри. И јас и Миленка успешно искачивме. За жал, Рики се повреди, скина тетива и на последното искачување мораше да се спушти. Да, за жал се случуваат и такви работи. Кажете за оваа фотографија сега, што имате да кажете? Ова е многу нам. Нека ја вратат. Да, вратете малку. Средно училиште, на некоја екскурзија со моите соученици, со кои што до ден денеска со повеќе од нив сум во континуиран контакт. Браво. Вие сте во средина, претпоставувам. Јас сум во средина, да. Баш убава фотографија, браво Милена, еве јас да те пофалам. Многу. Ова се тие хималајски доживувања. Значи, ова е мојата последна 8000-дарска експедиција на планината Лоце. Ова се слики од базниот камп, Кумбу Глечер и од самиот врв, каде што го имам развијано македонското знаме, со мојот водич со кој што успешно се искачивме на врвот. Врвот е само шпиц на кој што не може да застанете, па треба се закачите со јаже и да висите да може да се направи некоја фотографија. Буквално е пирамида со шпиц. Да, ова е базниот камп на Монт Еверест, едно од најпосетуваните туристички места за љубителите на планинарењето. Тука доаѓаат илјадници луѓе од цел свет, само за да дојдат до овој базен камп и да уживаат во тие прекрасни сцени на планините кои што се околу нас. Тоа се некои сцени што може да се доживеат само во живо, на слика не може да се представат. Овде сум на камп 2, исто на Хималај. Овој камп 2 служи за искачување на Монт Еверест, Лоце и Нупце планината. И тука, како што гледате, се уште сум во добра кондиција, насмејан со добра кожа на лицето. И така, една поубава сцена во позадина со залез на сонце.
Овде сум на врвот на Монт Еверест, каде што маскиран заради тоа што ви кажав имаше ветар преку 50 километри, многу студено и за жал македонското знаме ми летна, не успев да направам уште една фотографија. Беше многу јак ветар и ми избега од прстите заради тоа што сме со ракавици, таму не можеме толку да имаме добра контрола. Мануелна. Овде сум на последната трка, водно-матка трейл, пријавив 32 километри. Не се жалам, освив трето место у категорија. Прекрасна трка. Нова стаза беше оваа година. Многу убав раскошен предел трчавме во шума, срд, села, прекрасни ливади. И наистина кога дојдов на целта бев исполнет од секој можен аспект, и од тркачки аспект, но и од тие доживоња што ги имав. И буквално овој човек што гледате зад мене, не го знам кој е, ностоп ми дишеше во грб. И на некои места ќе ме претекнеше, но на крај успев да стигнам пред него. Му благодарам многу за тоа што ми беше добар мотив. Не знам кој е до ден денес, не знам кој е човекот. Му благодарам. Супер. Баш супер. Таа беше супер слики сте одбрале. Добре, да, драго ми е. И сега имаме уште неколку минути до крајот. Извлечете си едно прашање, сите тројца. Саша, ќе го подадеш сачето на Тоше? Да. Ќе го прочитате прашањето, краток одговор. Адреналински прашања, верувам. Па, ќе видиме, не знам како ќе ги доживеат. Тоше, ајде повели. Имате ли семејна традиција што ја негувате? Па повеќе семејни традиции имаме, ние сме така и воспитани, ама ајде голема Богородица, тоа е август. Ние куќен слава и тоа ни е, да речем, датум кај што се збираме, ручаме, уживаме, споделуваме добра енергија. Тоа можам да речем да го издвојам. Супер. Важни се семејните традиции според мене. Тоа треба да се одржува, затоа што живееме во многу брзо време. Не баш секогаш имаме за семејството на блиските така доста време да им посветиме. Кога сме во можност или вака неколку 3-4-5 датуми, кога се баш поголеми така празници, се збираме, споделуваме добра енергија. Ќе кажеме некој проблем секако за да се изнајде тимско решение и уживаме. Да, баш убаво. Супер. Сашо, вашето прашање? Што најмногу ве релаксира по напорен ден? Обично напорните денови завршуваат, сакам да гледам серии, сакам да гледам повеќе серии отколку филмови. Трилер серии или комедија? Во принцип гледам различни, да, трилери најмногу. Зависи, се знаеш, и кај трилерите има многу поджанрови. Жанрови зависи. Значи има некој трилер, хорор, драма. И сега викам што е ова, трилер, хорор или драма? Да, има многу поджанрови, а во напливот на продукција сега наистина тешко е дури да губиш време додека одбереш што ви гледа. Да. Така што многу често знам дома и со сопругата и со синот кога седиме кога гледаме, а ким даваме шанс за 20 минути, ако тоа нешто не повлече, не даваме, да. Не даваме многу шанси. Така да, најчесто во кревет со добра серија, филм, така најбрзо се рекуперирам веројатно по напорен ден, иако неретко ми се случува кога ќе помине тој период веројатно од неколку часа да седнам и да пишувам. И така се инспирират. Па дали е тоа инспирација или веројатно малку, знаеш како го носиш мозокот на и размислувањата на друга локација, излегуваш од таа реалност која што си ја поминал во текот на целиот ден и влегуваш во еден нов свет, затоа што книгите, сериите, уметноста е сосема поинаков свет, некој там и лошо е ако тоа те заморува. Напротив, мислам дека тоа треба да ти биде релакс. Да, добро. Професоре, многу сте сериозен, кујте што ви се памни. Дали повеќе сакате гости дома или додите на гости? Па сега да не се навредат. Нема да се навредат, значи јас сум човек кој што е многу социјален и го сакам животот и дружењето. Плюс сум пораснат во време кога многу се одеше на гости и сите родендени забави ги правевме во стан, така да преку ноќ ви доаѓа цел град, вие не знаете кои луѓе се тие. И јас нормално сум одел со мои друштва, но прекрасно сме си поминувале. Да, сакам и да ми дојдат гости дома, се разбира по одредени поводи, кога има одредени слави или некои празници. Сакам да ми дојдат и на добро вино или добар коњак на гости луѓе, но и јас сакам да одам на гости, секако
погото кога е тоа во време на пролет, лето, кога се спрема и скара, и добро друштво, и Сакате музика. да сте добро пречекани. Добро. Па нормално, да. Значи, по душа сум хедонист и сакам да уживам во убавите нешта. Така да можам да кажам дека ги сакам и двете работи. И добре дојдени ми се и гости и се радам, јас сум и добре дојден на тие што имам. Одличен одговор, Баш одлични убаво, да. одговори. Сите тројца ви благодариме многу, се надеваме дека ви беше убаво и пријатно и дека ќе ни дојдете пак. Ке ви дојдем. Да, супер. Благодариме уште еднаш.